Проектот огромно значење исто така за компанијата, но и за пелагониските општини, како и самиот град Битола, бидејќи ќе овозможи користење на топлината која што рек Битола, отпадната топлина од производниот процес на електрична енергија во рек Битола, истата ќе се користи за затоплување на домовите на битолчани, могилчани и граѓаните на општина Новаци, но исто така може таа топлина се користи за во процесот на загревање на пластениците, доколку имаме изградба на такви земјоделски објекти во таа околина. Знаеме дека голем дел од населението посебно во делот на Могила и Новаци се бави со основна деноса, тоа е земјоделието.